Во рамки на 18-тото коло Телеком Бизнис лигата на Македонија беа одиграни 8 надпревари. Шпар КС Банка има задоцнет финиш во дуелот со ЈСП и загубија со 6-4. Евана по крајно израмнет надпревар успеа да го совлада Гранит со 7-6 и да дојде до бодовите. ПКБ-ско со темпирана игра дојде до победа над ArcelorMittal со 6-3. Екипата на Лукойл наметна висок ритам кој Адмирал не можеше да го следи и издвојува победа од 6-4. Екипата на Мепсо имаше сериозен пристап уште на самиот старт и успеа да му нанесе пораз на Алкалуите од 6-2. Македонски Телеком и Систина одиграа фер надпревар без резултатско оптоварување и со ваквата игра Македонски Телеком славеше со 13-9. Евролинк немаше доволно сила за целосен пресврт, па во самиот финиш Факом издвојува победа од 9-7. Трансмет преку добро контролиран напад успеа да го совлада OneVip со 8-4. Надпреварот помеѓу Халкбанк и Уникх е одложен. Што се однесува до индивидуалната игра, оваа недела со своите квалитети се истакнаа следните фудбалери. Владко Манев од Македонски Телеком со 4 гола, Виктор Петровски од Мепсо кој постигна 4 гола, Александар Јаневски од Систина постигна исто толку, гол помалку, тоест 3 постигна Стефан Степковски од Гранит и се најде меѓу најдобрите. За најдобар петти играч е прогласен Дејан Зиков од Лукойл кој постигна 3 гола. Голман на колото е Петар Беглиновски од Шпар КС Банка, кој не само што ја чуваше својата мрежа, туку успеа да постигне и 2 гола. Екипа на колото е Мепсо, тренер на колото Кире Атанасовски од Гранит. All-round играчи кои погодуваа во клучни моменти, асистираа до своите соиграчи и допринесоа за подигање на моралот во екипата. Во ова коло беа Душка Симоновски од Македонски Телеком, Бојан Јовановски од Факом, Бобан Мицов од ПКБ-ско и Данијел Антовски од ЈСП.